музиката. Создаваш своја нота, ги поминуваш пречките на патот и создаваш своје препознатливо катче. Гонени наназад до ден денас. Која е разликата? Што е она што треба да го посетуваш за да стигнеш до музичкиот пат на успехот? А одговор на моите прашања денес ќе одговори Борче Ристов. Добро утро и добре дојде во студиото на Рано наутро. Добро утро, поздрав за гледачите на канал Плюс Телевизија. Најпрво благодарност за поганата ваша. И поздрав до гледачите. И еден поздрав за денешниот убав треден Великден празник. Живи и здрави сите. Така. Секој добро за сите и така. Јас ви ги честитам Великденските празници, посакувам многу здравје и ви благодарам за преубавата изведба. Ви благодарам. Се надам дека ги расположивме нашите гледачи пред малите екрен. И јас се надам. Ете така. А кој беше вашиот клучен момент за да почнете да се бавите со музиката? А, тоа се раните години пред после основно образование, значи меракот кон кларинет. Посебно тогаш, во тоа време кога слушав македонско радио, нели тоа беше само. И така, немав кларинет свој, ниту имав видено, меѓутоа желбата за кларинетот, така, тоа е необјасниво нешто колку голема љубов имав према тоа инструмент. И така се роди желбата да се запишам и да учам кларинет. Така. А колку години сте на музичката сцена, а и враќајќи го времето наназад, колку работи се промениле? Па поактивно така во на професионален план во музиката сум подолг период, некаде 25 години отприлика. Успешна работа, можам да кажам само за себе, дека добри плодни години, како на јавни настапи, така и еве со моите издавања на моите авторски музички дела. Така да, тоа е голем период. Во однос на музиката, колку нешто се промениле, па можам да кажам дека како што животот тече, си трпи своји промени, напредоци, предизвици, така и во музиката. И што е сосема нормално е тоа. Значи, се промениле нештата во секој случај. Пораните години некако најпрво бевме под дефицитарни некои инструменталисти, некои нешта, меѓутоа сега натрупани се работите, меѓутоа во секој случај сето тоа е нормално. Пак ќе кажам како што времето се движи, си носи своји промени, своји убавини, така да се промениле во музички на ниво на бендови, на оркестри, пораното повеќе тоа се одеше исклучиво живи бендови со целосни живи инструменти, сега во поново време тоа има промени, меѓутоа тоа е тоа, мора да се прилагодиме на самото да, време. Да, времето е така и тоа е тоа. Така, вие свирите на музички дувачкиот инструмент кларинет, која е вашата муза за да создавате уште повеќе? Мој предизвик пред се е публиката. Значи, моите слушатели, благодарност до медиумите исто, кои времето наназад после издавањето на моите албуми, на мојот прв албум посветија внимание, значи ми дадоа простор да го промовирам се до тоа. Тоа е вистинското задоволство на секој уметник, на секој творец, на секој креатор. Така да тоа што ќе го направи, да има каде да го презентира и јавноста да го види и на некој начин да даде своја оценка. Оценка за кој си, како си, каде си и тоа е тоа. Бидејќи кај, ќе кажам, кај секој уметник, вистинската најголемата придобивка би била она кога ќе се представи во свој издање, во свој стил, во свој едноставно неговите творби да бидат не само негова творба, него и негов стил да видам. Тоа е, мислам дека е вистинското богатство на секој уметник. Така. Рековте дека 25 години сте на музичката сцена. А кој е вашиот прв настап и на што се должи секој ваш настап? Ова прв пат ќе го кажам. До сега не го кажено никаде. Значи, имав еден така една вистинска експанзија на мојот почеток, на мојата музичка кариера. Односно, тоа не беше музичка кариера, средношколски денови. Се сеќавам втора година средно музичко бев. И така, отидов во Германија. Таму ми се пружи прилика со некои
средношколец и свиревме таму, меѓу тоа во еден ресторан се најдовме случајно со неколку српски пејачи во тогашно време уште. Така. И да бидам искрен, и јас и сите други мои колеги, прв пат тогаш Германија беше далечна земја, за разлика од сега. Значи, сега е се близко, се достапно сите информации благодарение на новата технологија. Ми се пружи прилика да останам уште еден месец за концерти во Германија. И тоа беше за мене навистина изненадувачки, за тоа што новото нешто, новиот видик во Германија во тоа време кога го доживеав, тоа беше вистинска експанзија за мене. И така да, јас понудата не сакав да ја одбивам, меѓутоа беше проблем како овде со часовите во школата, нели? Покоен мојот класен, сега покоен, за жал, мојот класен раководител Љупчо Митров, кога му се јавив од таму од Германија, професоре, имам една интересна понуда да останам овде, да, и тој со цело негово разбирање ме сфати и ми даде можност да останам цел месец ослободен од часови, и јас цел месец некаде 2-13 концерти дадов во Германија, и така преку ноќ се смени целиот мој живот, целите мои размислувања, сваќање, визии и така натаму. Ми помога. Тоа беше некој мој прв печаток што ми остави еден вистински белек кај мене. Така, сепак сето тоа е едно преубаво сеќавање. Многу убаво, да. Многу, сето тоа се случи преку ноќ практично. Значи, одедно, ние бевме тогаш многу Македонија, со многу понизок стандард, пониск, се беше различно. Значи, јас таму кога отидов, тоа беше за мене, значи, нешто ново во секој смисла, значи како да види, да се види, да се почувствува германска култура, за реализирање на вашиот сон. И настапите беа многу добри, јас бев многу мал, меѓутоа не бев мајстор тогаш за да бидам стварно за да ги задоволам, меѓутоа бев интересен за публиката, бев интересен многу, и прифатен добро. Така. Колку време ви одземаат музичките проби пред секој настап? Оф, музичките проби беа некош, морам да видам искрен. Сега нема време за такво нешто. Бидејќи сега настапите се на некој начин проби, и кога нешто сакаш да пробаш, сега искуство си носи своја. Ако некојаш нешто требало да го вежбаш 5 часа дневно, 6 часа дневно, сега може би доволно 30 на минути да се посветиш. И едноставно искуството носи своји позитивни работи, затоа што кога седнеш да вежбаш, конкретно знаеш што да вежбаш. Така. За разлика од некоја друго време. Така. Дали освен кларинет свирите на други музички инструменти? Да, мој паралелен инструмент е саксофонот. Саксофонот свирам и кларинет. Така. Веќе вашата музика, вашето име е веќе препознатливо кај вашите обожуватели. Како луѓето реагираат до сега на вашите настапи? Па, ова се познава по моите, значи, јас сум пошироко застапен, така да кажам, како во Македонија, како овде во регионот, така и за европските земји. Еве, да потенцирам чисто така за илустрација за пред новогодишните празници. Пред нова година имав настап во Франција, во Париз, но дочекот нова година бев во Словенија, во Кранј. А после, чекај да видам каде бев, после бев Словенија 2 настапи, бев Германија 2 настапи, исто така. Така да тоа зборува дека на некој начин добро сум прифатен, добро работам, имам поширок круг на друштва кои ме покануваат, благодарен за нив, и тоа е резултатот што кажува се, јас мислам. Така. 25 години на музичката сцена, ништо поминавте за да бидете денес тоа што сте? Пред се, кога, во принцип, сум многу принципијален. Значи, кога ќе договорам нешто, или кога ќе излезам на настап, се однесувам многу професионално. Секогаш давам максимум се од себе. Мислам дека
ова треба да биде пример, мислам така секој треба да се однесе спрема својата работа, пред се да ја сака, кога ја сакаш работата, даваш се од себе, имаш задоволство, имаш сатисфакција, а кога вашето задоволство е очевидно кај публиката, бидејќи ние сме со публика секогаш, публиката е секогаш секаква, значи секакви луѓе има, секакви категории, така да, тоа е тоа. Така. А колку албуми имате за себе? Овде имаме Виничка елегија и Прегалничка рапсодија. А може ли по-детално да ни кажете за овие два албума? Колку песни има внатре? Да, овие се моите два албуми. Првиот е Виничка елегија. Значи, во него има 10 композиции. Така. Мои авторски. Значи, на двата албуми јас сум автор. Вториот албум, Бригалничка рапсоди, има 12 композиции и тие се во период издадени од некои 3-4 години. Така, во моментот имаме и нов материјал, меѓу тоа сега чека. Така. Многу настапи, а и самиот ритам прави луѓето да се чувствуваат нели, малку по-добро, секако и расположени. Како досега на вашата музика реагираат луѓето и дали да очекуваат с нешто следно ново? Па, луѓето реагираат. Како реагираат? Па, ние сме во... Јас се ставам секогаш во функција на луѓето, за да ние сме музичарите, значи, кога си најавен настап, за да ги задоволиш колку да се потрудиш да ги задоволиш вкусовите на публиката. Тоа е, мислам, вистински погодок на секој уметник. Тоа е, во другиот дел на прашањето ве молам. А дали имате, досега имавте и многу промоции? А, да. Дали се очекува некоја нова промоција? Да, па во план сум, јас реков, спомнав пред малку, дека постави двата албуми. Овде морам да бидам искрен, ке најдам мала забелешка на македонските национални медиуми, кои во последно време многу малку даваат простор на уметноста, на уметниците, за да ги презентираат своите дела, своите нови нешта на некој начин. И јас за среќа во тоа време, не беше тоа одамно, тоа беше пред некои 3-4 години, благодарност до медиумите, навистина, ми дадува простор да ги промовирам, меѓутоа сега оваа ситуација ми дава еден сомнеш, простор на сомневање, дека оно што ќе го направам, немам каде вистински да го промовирам. Да бидам искрен, и јас и поголем дел од македонските пејачи истиот проблем го имаат. Како во смисла на албум, на цединја, значи из продажбата на цединја овде во Македонија, морам да кажам, сите се трудиме надвор од државата. Можам да кажам за моје лично задоволство дека надвор од Македонија сите овие години, а не се многу години, некаде 7-8 години, над 6000 цединја се излезени се надвор од Македонија. А овде во Македонија многу малку. Ова не е само моје мислење, ова е мислење на сите мои колеги што имам разговарано, пејачи и така натаму. Да, и се надвиваме дека работите сепак ќе се поправат. Па, секако дека секојш оптимизм, секојш... Победува, да. Добрата мисла и добрата надеж е тоа иднината на секој човек. Така. Рековте дека вие сте автор на вашите песни. Колку е тешко да се создаде една песна? Во принцип, секој за себе ќе каже. Значи, тоа се креации, индивидуални креации, колку уметникот, јас познавам уметници или така, кои јас лично за мене ќе кажам дека во тој проблем немам, во тој дел немам проблем, ми одат тие работи, креациите, фантазиите за музиката ми е добар дел, добрата страна, можам да кажам, и немам проблем. Така. А дали може уште една музичка и седва да слушнаме од вас за секако за добро расположение на нашите гледачи? Да, може секако.
така, почитувани гледачи, уживавме во преубавата музичка изведба на Бурче Ристов. Јас се надевам дека се расположивте, бидејќи ние во студио, да, секако ви благодарам. Ви благодарам. Но аз се надевам дека рано на себе или им дадавме малце... Така, позитивна енергија. Позитивна енергија на гледачите. Така, а вие сте искусен музичар. Што би препорачале на оние кои што сака да го следат вашиот пат? Оние кои сака да се бават со музиката, пред се, значи, мора, по моје мислење, мора да бидат вистински љубители на музиката и вистински да ја сакат музиката и вистинска желба да има да бидат музичари. Така. Во тој контекст мислам дека што би им препорачал. Значи, тие што сакаат да се бават со музика, пред се треба да ја сакаат и да се посветат вистински, да вежбаат упорно, значи упорноста секогаш раѓа резултати. Така, секогаш се исплатува. Да, секогаш се исплатува. Јас, моје мислење, гледајќи го искуството на нас, од мои колеги, од мои школски и така натаму, значи доволно е некој, по моје мислење, така, еден доволен, не мора да биде максимален талент за музика, меѓутоа се доволен е 30-40%, другото е работа. Така. Вие рековте дека сте настапувале во други земји, нели, надвор од Македонија, а секој настап носи свое сеќавање. Кој настап така ви оставил во сеќавање? Во сеќавање ми остана едни така три концерти, ова прашање малце. Не можам да се сетам точно што како, ама ова го паметам од еден така во дека беше ми многу напорно. Замислете во три дена да имате настап Хамбург, Германија, наредниот ден Луксембург, другиот ден Нимбург, Германија. Значи тоа ми беше и од таму Македонија. Значи тоа ми беше еден така напорен настап. Во смисла на напорен, сега други сите си носат свое, така да свои убавини, свои како да ви кажам, сето тоа е убаво, тоа е ова музичката работа во принцип е ова е многу напорна и тешка работа. Така. Секогаш мораш да даваш максимално за да се од себе. За да се успее. Па да се задоволат. Луѓето тоа го сакаат, сакаат тоа да го видат. Публиката сака тоа да го види. А вие правите се за публиката? Ние сме секако дека јас пак ќе повторам, значи кога сум на настап, јас максимално давам се, посветувам на работата и во принцип се што работам, сакам да го работам. Навистина посветен кога се работи за нешто. Така. Некој план или некоја цел. Така. А доаѓа и летната сезона, какви планови имате во врска со тоа, каде ќе настапувате? Летниот период, значи имам во јуни месец два настапи во Словенија, во Јесеници и во Крајн. На тоа ќе биде обично нормално летниот период овде су. Така. Оние кои што сакат да ве слушнат, да ја слушат вашата музичка изведба, каде може да ве слушат? Каде одите во... На кои места сте во Македонија? Па како да кажам, секаде. Секаде, така. Знам, на секаде, навистина, цела Македонија. Така, одлично. А при самиот крај на овој прекрасен разговор, што им препорачувате на нашите гледачи? На гледачите на оваа наша Македонија им препорачувам пред се да имаат добро здравје и добар мир. Значи тие две работи за да биде квалитетен животот е многу многу важно. Се е джаве ако здравје нема и мир во семејствата, значи тоа го имам како опција секогаш на прво место. Значи, можам да им препорачам да бидат здрави, живи, повеќе срекни. Тоа е она што пред се треба да преобладува. Така. Јас сакам да ми се заблагодарам што денес бевте мој денешен гостен, значи во студиото на Рано наутро. Ви благодарам за овие музички изведби. Ви посакувам многу успех, здравје и уште многу ноти што ќе ги слушнаме од ваша страна. Јас исто така пак, уште еднаш ќе кажам, ви се заблагодарувам за поканата. Навистина ми беше задоволство. Ја гледам редовно вашата телевизија, да знаете. Благодарам. Ја пратам и ви посакувам исто и ова е креативна работа. Ви посакувам да одете се по-напред и по-напред. Ви благодарам многу за убавите зборови. Може уште на самиот крај уште една музичка изведба од вас да го заокружим овој прекрасен разговор, се разбира со музика? Да, окей. Повелете. Ви благодарам.